Чуварницата пред дивата депонија кај Скопско ново село е празна, рампата е подигната, табла за забрането фрлање отпад нема. Брегот на реката Липенец е затрупан со купишта градежен шут и смет од домакинствата. Со камиони, неконтролирано просторот се полни со ѓубре. Оваа стара дива депонија покрај реката Липенец има големина колку 15 фудбалски игралишта. Лани беа потрошени 10 милиони динари од градската каса за нејзино санирање, но таа повторно е активна и неконтролирано се трупа со отпад. Казните за непрописно фрлање отпад се движат од 700 евра до 6000 евра, а загадувачите треба да ги санкционира општината, билат од инспекторатот за животна средина. Нашите реки станаа сметилиште, не реки. И самата вода која понатаму е извор на зараза во делот на наводнување на земјоделските производи представува опасност за здравјето на граѓаните. Сепак, комуналните инспектори од Обштина Ѓурче Петров во последните 6 месеци изрекле само 15 казни. Признаваат дека преземаат само повремени, но не и трајни решенија. Сите искупи кои што ги врши некоја градежна компанија во Обштината на ова исчистена депонија, од секторот за урбанизам се дава одреден налог, ако е тоа хумус и квалитетна земја, да се посипува на тој простор таму, се со цел да се рекултивира. Од ново село заминавме во Карпош 4. Таму се наоѓа првата заштитна зона на бунарите Липенец Нерези, кои се водоснабдителни извори за градот Скопје. Но зоната е неоградена и се полни со градежен шут. Самата инспекцијска служба на Обштина Карпош и на град Скопје треба да води ред и контрола на тоа каде се врши депонирање на отпад. И ова е строго заштитено подрачје во делот на санитарната зона. Би требало во секој случај, ако ништо друго, да биде обележана. А прва заштитна зона секогаш е оградена. Не се решава и проблемот со вардариште. Депонијата повеќе од две децени е затворена, но повторно се гледаат купишта смет. До неа е сместена и претоварната станица за ѓубре. Во исцидокот, односно подземните отпадни води кои се анализирани со студијата од 2014 година изработена по нарачка на град Скопје, се присутни тешки метали, главно никел и хром, кои се над дозволените количини прифатени за животната средина. 7 години подоцна вардариште се уште чека да прерасне во парк со спортски терени. За целосна санација се потребни од 25 до 40 милиони евра. Искрено, ние како град Скопје не можеме да го носиме целиот тој товар и секако дека чекаме поддршка и од Министерство, но и од самата влада. Според експертите, несоодветното управување со дивите депонии и отсутството на итни мерки доведува до загадување на подземните води преку инфилтрација. Колку и да чист дождот кој ќе падне и колку и да е неопасен материјалот кој допира во него, можни се хемиски реакции и можно е загадување на почвата, влегување на токсични субстанции во почвата. Ако нема интегриран систем за управување со отпад, односно санитарна депонија која што содржи повеќе придружни елементи, објекти, кои што се добро испланирани и проектирани, не можеме да зборуваме за избегнување на ризикот од загадување. За една депонија да се затвори, не е доволно да се затрупа со земја. Ризикот од загадување од континуираното создавање на исцедок е долготраен. Затоа е потребен мониторинг на подземните води, кој може да траи до 50 години.